Утре прва ќе заседава Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, која треба да се произнесе по осум точки од дневниот ред. Меѓу нив се извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод за период јануари-септември со финансиски показатели, предлог програмата за изградба на системи за водоснабдување во 2017 година и предлог програмата за изградба и одржување на општинските патишта и улици. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој, со која претседава советникот Спиро Ѓоргиев, има речиси идентичен дневен ред од осум точки, а својата работа ќе ја започне во 10 часот и 45 минути. Комисијата за статут и прописи ќе расправа по две точки на дневен ред, и тоа давање согласност по две статутарни одлуки на Управниот одбор на комуналното јавно претпријатие Водовод. Комисијата за земјоделие, со која претседава Влатко Трајанов, ќе ја разгледа информацијата за производство, пласман и цените на оризот. И Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања, со која раководи советникот Дарко Стојчевски, ќе работи по предлог решението за именување вршител на должност од член на Управниот одбор на детската градинка Павлина Велјанова. 54-та седница на Советот е закажана за 15 ноември.